Dobar dan. Убава гирото. А буба? Угу. Полесно зарадене. Браво, Яна. Тако? Треба да ти да специален поп. Ева достоянство на госпожата како јади. Преко ден локомаде се тера. Преко ден нема. Затворена е. Ајде со течна чоколада, грозно. Пејакаде? Инако денеска ја растурив на Гарсија. Што немаше негда? Се најде татина? Само во тањирот имаш ѓувреник. Лево, десно, чисто се, а? Ова е моја. Баво, гъл, баво. Ти госпожа, парите се при тебе? Ја. Е, па пријатно. Ево, ја девченка. Таму локомаде си се продава. Чао.